Со цел да се сочува смислата на демократијата во Македонија и воопшто, значи, а согласно денешнава изјава на портпаролот на Европската комисија дека Република Македонија е спремна за избори на 24 април, Коалицијата за подобра Македонија, со цел да се сочува смислата на демократијата во Република Македонија, со цел да се избегнат можните политичко-безбедносни проблеми во Република Македонија, а со цел да се отвори една нова страница во политичкиот живот на Република Македонија, која ќе ги ослободи граѓаните од секојдневните стеги и очекувања што тоа ќе се случува во наредниот период, како и тоа да ги ослободи инвеститорите од прашањата што тоа ќе се случува во Македонија, за да можеме ние понатаму да ги реализираме нашите инвестиции, како и заради тоа да се подобри работата на институциите на системот во Република Македонија, односно да се заврши така наречениот дуализам на власта, кој согласно Пржинскиот договор понекогаш доведува до гушење или до, условно кажано, слаба работа на институциите, ние едногласно донесовме одлука Коалицијата за подобра Македонија да излезе на изборите на 24 април и да ја побара поддршката од граѓаните на Република Македонија да продолжи да ги подобра условите за живот, за секојдневниот живот на граѓаните на Република Македонија и да продолжи по патот на понатамошниот економски и политички развој на животот во Република Македонија.